Дали по Мијалков ќе следува и невиност на екс-премиерот Груевски? Кога сакав полесно или побрзо да биде осуден за посериозни дела и мислев дека во таа смисла и обвинението на СИО во идеални услови ќе беше добро ако можеше да се докаже таа елита да се спои во некакво злосторничко здружување. Најголема доверба ужива поранешниот, претходниот премиер, кој што ја одбегна затворската казна, а имавме толку многу сознанија, информации дека, нели, во тој период државата беше заробена. Колкава е вината на екс-премиерот Заев кој побара помош и поддршка од Мијалков? Не успеа да ги оствари ветувањата што ги даде на шарената револуција, да низ овие постапки и генерално да се направи еден доследен обид да се восстанови правна држава и кај луѓето останува тоа чувство дека судовите и обвинителството не испорачуваат правда. Сторителите на вакви дејствија, особено од високите ешалони на јавните власти, не се плашат веќе од казна. Нашите компании им е овозможено да добијат информации за над 200 милиони компании широм светот, од било која земја или било кој континент. Гледајте Трилинк вечерва, 20 часот и 45 минути.